Денеска околу 9 часот и 30 минути на автопатот Гостивар Тетово, во непосредна близина на Неготинската клучка, патничко возило Хундај Акцент со кичевски регистарски таблици што го управувал 68-годишен жител на Пласница, загубил контрола и удрил во бетонската ограда помеѓу коловозните ленти и се превртело. Од ударот и превртувањето, двете сопатнички на возраст од 43 и 38 години здобиле сериозни повреди и по укажаната лекарска помош во гостиварската болница итно се префрлени на скопските клиники. Едната беше со повреди на главата, повреда на главата и ова потрес на мозокот, беше, значи, неконтактибилна, слабо контактибилна, имаше еден голем оток во предел на челото, на главата. Одма после, значи, клиничкиот преглед е префрлена, дадена адекватна терапија и префрлена во ургентен центар во Скопје, каде таму најверојатно ќе биде задржана. Втората повредена пациентка, иста е таа жена околу 40-годишна возраст, таа беше контактибилна, имаше и таа повреда во главата, но контактибилна без, значи, во моментот на прегледот немаше потрес на мозокот, но имаше една скрешеница на десната рака, значи десниот рачен зглоб, и скрешеница на долната вилица на лицето. Исто таа е направена имобилизација на десната рака, дадена адекватна терапија и испратена као итни случаи и двајцата пациенти повредени, значи, во ургентен центар во Скопје. На местото на несреќата е извршен увид. Истрагата треба да ги утврди причините кои доведоа до оваа незгода кај Неготинската клучка.